да поведе постапка против некој функционер кој што кршил човекови права. Точно. После 90-та година имаме еден пример, имаме господинот Јордан Петров, Петровски мислам дека беше од Куманово, кој што како политик врз основа на досието бараше азил во Канада и веќе таму доби азил и е член на нивната конзервативна партија, тој води повеќе од 10 години, мислам, или 15 години постапка, судска постапка против господинот Фрчковски, кој што бил наредбодател, да, за негово следење, кодошење, само заради тоа што бил член, поддржувач и финансиер на политичката партија ВМРО-ДПМНЕ.